Мир и благослов од Бога, поздравувајќи ги со најтожествениот поздрав. Христос воскресе. Преку воскресението Христово се надминува секој проблем човечки, вели Свети Јован Златоус. Празниколјупци во Христа во сезнатиот. Овој ден е избран ден. Овој ден е прв ден во седмицата, овој ден е ден на Царот и Господ, празник е над празниците и торжество е над торжествата. Во него го благословуваме Христа во веки. Овој ден е подобен на денот во кој Бог го создаваше светот. Поголем е од денот во кој Бог ја створи светлината, затоа што денес ја примаме невечерната светлина која никогаш не згаснува, Христос Бог, кој воскресна од мртвите и кој со смртта, смртта ја победи и на оние во гробовите живот им дарува. Денес Христос ја победи смртта со собствената смрт и паднатиот во грев Адам го ослободи од робството на ѓаволот. Денес Адам ги слуша чекорите на Христа, влегувајќи во адот и доближувајќи се исто како што ги слушаше некогаш во рајот, попаѓањето во грев. Тогаш Адам чувствуваше страв и се криеше, а сега чувствува радост и се открива. Ги открива своите рани и ги покажува. И еден со друг, Христос и Адам, како што вели Свети Епифани Кипарски, во пеколот со беседат, Адам му се обраќа на новиот Адам, на Христа, Господ мој, а Христос му дава мир на Адама, мир на духот твој. Адам и Ева ликуваат, но не само тие, се радуваат во Христа и сите други праведници, заточени таму во царството на ѓаволот, кое сега Христос го уништува, го урива затворот на душите и го покорува ѓаволот, да нема никаква сила над луѓето.